Почитувани граѓани, денес сме во посета на детските градинки во градот Прилеп, поточно денес сме во посета на градинката во Бончеица, по повод новогодишните празници, да им честитаме Нова година на децата во детските градинки, на вработените во детските градинки. Сакам во оваа прилика да ги поздравам сите вработени во детската градинка Бончеица, каде што имавме краток состанок, кратка средба, каде што ни кажаа за нивната работа, каков е начинот на работа во оваа организација. Се надевам дека во иднина оваа наша соработка ќе продолжи и понатаму, да им ја честитам Новата година и Божиќните празници, да им посакам добро здравје, среќа, радост во новата 2018 година. По тој повод денес Дедо Мраз на дечињата им подели новогодишни пакетчиња, што се надевам дека децата ќе бидат задоволни, среќни, како тие и нивните родители, за во следната година да бидат се посреќни, подобри и со подобро здравје. Ви благодарам. Чест ми е денес во името на нашата установа, Детска градинка „Наша иднина“, да се заблагодарам на градоначалникот на општина Прилеп, доктор Илија Јовановски, кој во името на општината обезбеди новогодишни колетчиња за нашите најмили. Знаеме успешноста дека се мери најдобро преку младите. Околу 1100 деца кои ги посетуваат нашите пет градинки во градот. Градот Прилеп се вбројува во еден од најдобро рангираните и најуспешна општина која што знае како да ја изгради својата сигурна иднина. Предучилишната возраст е многу битна за децата, бидејќи се запознаваат тогаш со основните општествени вредности, ја осознаваат сликата на надворешниот свет. Ние како раководство вложуваме напори за сериозни, квалитетни системи на социјализација, кои преку општината на град Прилеп и Министерството за труд и социјална политика ќе ни даваат огромна поддршка во подобрување на квалитетот на нашите градинки и зајакнување на капацитетите, а исто така и планирање на изградба на нови градинки со највисоки стандарди. На крајот сакам да им честитам на сите деца, родители, како и на сите граѓани на општина Прилеп среќна нова 2018 година и сигурна сум дека идната година ќе биде, покрај другото, запаметена по нови, поуспешни чекори во модернизација на постоечките објекти, како и планираните нови градинки со повисоки стандарди.